Градот Кочани и Република Македонија вчера останаа без боречката величина Коце Ефремов, човек кој е избран за спортист на векот во нашиот град и еден од најдобрите репрезенти на боречките вештини во државата. Беше погребан на градските гробишта во Кочани, каде од него се простија голем број спортисти и сограѓани. Ефремов, кој е роден на 17 март 1956 година, е еден од најистакнатите борачи на боречкиот клуб Спартак, поранешен југословенски репрезентативец, кој беше олимпиец од Лои во Москва во 1980 година, каде го освои седмото место, а една година претходно беше златен на Медитеранските игри во Сплит, со учества на европски и светски првенства во борење. На Медитеранските игри беше златен во категоријата до 48 килограми, потоа беше седми на Лои во Москва, а претходно на Европско првенство 1976 заврши како пети, на Европско првенство 1980 во категоријата до 52 килограми беше девети, а во 1981 година беше десети. Спортско Кочани со неговата смрт синоќа изгуби незаборавен спортист кој своевремено се вивна во височините на светското борење преку најпознатите спортски манифестации. По завршувањето на кариерата, Ефремов живееше скромно, останувајќи му верен до крајот на животот на својот град.